Добро вечер. Централен дневник на Кајден телевизија во 20 часот. Во него донесуваме информации поврзани со случувањата во регионот Македонија и светот. Останете со нас, следуваат настаните на денот, а веднаш потоа историте на кои работеа новинарите од информативната редакција на регионалната К1. Економски развиени општини, столб на силна национална економија. 16 компанији добија грантови за иновативни дејности. Со засадувањето на палми се збогатува хортикултурното урадување на Велес. Поседувањето на пријателски бизнис сертификат од страна на обштините треба да придонесе за локалниот економски развој. Ова беше посочено на конференцијата Развиени обштини посилна економија. Обштина Велас важи за една од првите во земјева која го поседува овој сертификат. Проектот Business Friendly Security или Пријателски бизнис сертификат ги поврзува бизнесмените и локалните самоуправи. Поседувањето на овој сертификат треба да придонесе за локалниот економски развој. Ова беше целта и на конференцијата на слове на развиени обштини Посилна економија. Од звела дека се потребни поблиски контакти помеѓу обштините и бизнес секторот. Овој проект го спроведуваат од 2012 година. Веќе имаме две сертифицирани обштини, како што се веле си струмица, Обштината Штип е во крајна фаза на сертификација, а веќе имаме четири нови кандидати. Од понеделник очекуваме и новиот оглас да излезе каде кануваме уште општини да се пријават за оваа сертификација. Општина Велес се помеѓу првите во земјава со пријателски бизнис сертификат, истиот го доби пред две години. Од таму велат дека процесот на сертифицирање бил динамичен и долг, но веќе покажува резултати на Велес го подобри своето работење, ги зајакне капацитетите и го утврди степенот на менеджмент до еднозначено високо ниво кое што подразбира квалитетно давање на услуги спрема граѓаните и спрема потенцијалните инвеститори. За нас ова сертифицирање значеше повеќе од придобивка, како во поглед на развој на локалната економија, така и во поглед на нудење стабилност и сигурност на потенцијалните инвеститори. Од Министерството за локална самоуправа ги напоменуваат и бизнис центрите кои функционираат во рамки на планските региони кои ќе треба да послужат за скенирање на бизнис климата по региони. Ќе има за цел да направат скеник на на целиот регион, да направат кои се добрите страни на регионот, потенцијалите човечки, како и да прават еводиш за за локации, за гринфилд за, или за постојаните браунфилд инвестиции. И од сојузот на стопански комори велат дека само со стабилни економски развиени општини може да се привлечат инвестиции и да се отворат нови работни места. Оттаму, примерите на општините како Велес, Струмици и Казибаба ги даваат како насука за останатите општини. И покрай неизвестната политичка ситуација во земјава, Најавените странски инвеститори забрзано ги градат своите капацитети. Па така, наскоро најмалко 6 компании треба да ги отворат своите производствени гринфилд капацитети. И покрај неизвестната политичка ситуација во земјава, најавените странски инвеститори забрзано ги градат своите капацитети. Па така, наскоро најмалку 6 компании треба да ги отворат своите производствени гринфилд капацитети. Додека изградбата на нивните фабрики е во завршна фаза, некои од нив веќе работат на браунфилд простории, имаат вработени, а и дополнително регрутираат и обучуваат кадри, подготвувајки се за официјалниот старт на Гринфилд инвестицијата. Овие шест компанији, од кои три се сместени во зоната во Скопје, по една во Штип, Кичево и Ресен, вкупно треба да вработат околу 2500 лица. Според гувернерот Димитар Богов, пролонгирањето на политичката состојба би довело до негативни ефекти во производството, инвестициите, побарувачката, банкарскиот сектор, што би ја загрозило макроекономската стабилност, зашто државата ќе треба да донесе нови мерки. Бизнис Ангели е меѓународна организација чија основна цел е подпомагање на мали компании и поврзување со други сродни, со цел подобрување на бизнисот и јакнење на малите. Денеска и утра во Скопје и Тетово се Бизнис Ангелите од Турција. Тие имаат можност да извршат селекција на иновативни компании и предприемачи во Македонија, кои на есен ќе бидат дел од ваков настан кој ќе се одржи во Истанбул. Делегација на Турската Асоцијација на бизнис ангели денеска и утре ќе престојува во Македонија во рамки на иницијативата за селекција на иновации и иновативни компании и предприемачи. Ова е регионален настан со кој се означува почеток на иницијативата која ќе трае од 24 мај до 24 декември 2015 година, при што ќе се одржат неколку презентации и селекција на иновации и иновативни компании и предприемачи, а најдобрите ќе одат во Истанбул на годинава. Според агендата, денеска во Скопија, утре во Тетово, ке може да се презентираат компаниите кои бараат инвестиција. Предвидени се посебни панели за мали и средни предпријатија и предприемачи, како и за потенцијалните домашни бизнис ангели инвеститори. Турската асоциација на бизнис ангели се смета за една од најсилните асоциации на бизнис ангели во Европа. Двајца велешени вчера нелегално превезувале шестми на мигранти државијани од Сирија. Околу 14 часот и 15 минути на локалниот пат Свети Николе Кнежје од страна на шумска полиција било запрено товарно моторно возило Форд Транзит, управувано од ШВ роден 1994 година, а како сопатник АДЖ роден 1986 година и двајцата од Велес. При преглед на возилото биле затекнати шест лица мигранти и од Сирија. Двајцата се приведени од полицијата во Свети Николе и против истите ќе биде поднесена соодветна пријава. Зачестини се контролите во насока на спречување на нелегално превезување мигранти. Наскоро треба да има измени во законот за азил, според кој мигрантите по легален пат ќе транзитираат во земјава. За една година на железничките пруги загинаа 28 мигранти кои транзитираат во Македонија. Тие најчесто заминуваат за Србија, а од таму во западноевропските земји во потрага по подобар живот. Мигрантите се движат по железничките пруги и многу користат и патниот сообраќај. Министерството за внатрешни работи предложи измени на законот за азил. Невладиниот сектор смета дека државава треба да има возможи слободен пат на мигрантите сметам дека нема ни потреба да им, да го попречува падот, туку напротив да им осигура пад да можат да најдат својата среќа надворот од Македонија. А, Македонија не е привлечна дестинација за нив, затоа нема нема потреба да ги задржуваат тука. А, бројот на бегалци може да се види според да речеме нашите луѓе кои што се на терен и те изнесуваат да речеме секоја вечер патуваат навечер, изнесуваат групи од 15, 30, некои до 70 луѓе. По примерот на Србија и Македонија планира да го решава проблемот со мигрантите. Имено, на самиот граничен премин, мигрантите ќе пополнуваат образец со кој во рокот три дена ќе треба да ја напуштат државата. Македонија што и да стори останува транзитна земја за мигрантите. Од полицијата велат, зачестените контроли се во насока на спречување македонски државјани кои превезувајќи мигранти нелегално се стекнуваат со материјална корист меѓутоа нашиот фокус не се мигрантите така како мигранти, нашиот фокус се а, организираните криминални групи кои во оваа ситуација гледат криминален пазар за профит. А, можам да кажам дека до сега многу успешно се справуваме со организираните криминални групи. А, значително е зголемен бројот на откриени и поднесени, откриени идентификувани и откриени криминални групи. Измените предвидуваат мигрантите по легален пат да ја поминуваат границата и без никаков проблем да транзитираат се до нивното заминување. Процедурата за измените на Законот за Азил веќе е започната. Работната верзија е испратена до влавата. Предистата да биде испратена во Собранијето на Република Македонија ќе се бара мислење и од неколку министерства, како и други невладини организации. Обштина Кавадарци на вчерашната седница издвои 173.000 денари од буџетот на локалната самоуправа за поддршка на проектот Народна кујна. Преку овој проект се отворени 47 народни кујни во општините низ Македонија во насока на поддршка на најранливите категории на граѓани. Советот на општина Кавадарци на вчерашната седница донесе одлука за одвојување на парични средства за проектот Народна кујна Преку овој проект се обезбедуваат оброци за 101 лице од Кавадарци, а ќе бидат издвоени 173.000 денари од буџетот на локалната самоуправа во текот на 8 месеци. Еден оброк по лица на ден изнесува 72 денари. Со овие пари, Обштината обезбедува топол оброки за дополнителни 10 стари и изнемоштени лица кои се наоѓаат во исклучително тешка состојба поради немање материални средства за живот. Оброците за потребите на народната кујна се којдневно се подготвуваат во просториите на јавната општинска установа детската градинка Рада Поцева во Кавадарци. Меѓуопштинскиот центар за социјални работи ке ги идентификува 10те корисници и со договор ќе биде задолжен за следење на реализацијата на проектот и за известување на општината за неговата реализација од локалната самоуправа Кавадарци нагласуваат дека на ваков начин се поддржува политиката за развој на социјалната заштита. Проектот е поддржан од Министерството за труд и социјална политика. Моторцикл удри во товарно возило. Повредени се две лица. Од велешката полиција болница велат дека повредите не се животно загрозувачки полицијата и јавен обвинител направија увид на местото на несреќата тој треба да го даде одговорот која е причината за настанување на оваа сообраќена несреќа во 14 часот и 30 минути на раскрсницата пред Башино село од влезот во Велеско конезро младос се случи со на несгода моторно возило скутер удрило во товарно возило од ударот повредени се две лица Возачот на моторциклот и сопатникот на местото на несреќата интервенирала екипа на итната медицинска служба при што повредените се пренесени во Обшта градска болница. Доктор Силвана Мишева портпарол на болницата во телефонски разговор за КАЕДЕН 1 Вели кај повредените лица од сообраќањата незгода, извршени се потребни испитувања и констатирани се телесни повреди. Лицата ќе бидат задржани на болничко лекување. Екипи на СВР Велес и јавен обвинител беа на местото на несреќата, направија увид кој што треба да го даде одговорот која е причината за настанување на оваа на нестреќа. Стартуваше вториот курс за спасители на отворени води во Организација на Интернационалната Асоциација за спасување и Слаот Сад и Велешкото Сдружение Македонски Спасител. 15 кандидати од Македонија, Албанија и Грција ќе се обидат да добиат лиценца за работа како спасител на вода. Започна интернационалниот курс за спасители на вода, кој викендов содржува на езерото Младост. 15 кандидати од Македонија, Албанија и Грција ќе се обучуваат за да добијат лиценца со која ќе можат да работат како спасители на отворени води било каде во светот. Домаќини на инструкторите од интернационалната асоцијација за спасување Исла од САД се велешкото здружение Македонски спасител. Повторпат се организира ваков курс во во во, во, Белес, во Република Македонија. Предходната година беа само четворица инструктори од Америка, оваа година се шест души инструктори од Америка и тоа не само од Америка, а од Соединетите Американски држави туку имаме представник од Ирска. Имаме двајца кандидати од шутибиот учесници на самиот курс од Грција, имаме еден кандидат учесник од Албанија и другите се учесници од Република Македонија, од Велес, од Скопје и од Дојрен. Гостите од Америка велат дека се работи за доста тешки спасителни вежби, но се надеваат дека повеќето од кандидатите ќе добијат лиценцата на крајот од курсот. Троденвен курс, многу време ќе поминат во вода, многу време ќе поминат и а, со физички напори, а, како физички така и ментално. Секако сакаме сите да го успешно да го поминат курсот. Видовме дека така сите се трудат најдобро што можат, но ли, на крај ќе се покаже кој е најдобриот. И годинава е помала интересот каде девојките за овој курс. Помеѓу кандидатите има само една девојка, но помеѓу американските инструктори ги има доста, од каде ги охрабруваат припадничките на понежниот пол да се испробаат во оваа професија. Верувам дека многу девојки не веруваат во себе, дека, дека можат да станат спасители, но ова девојка е стварно добра и мислам дека ќе го помине успешно овој курс. Нема никаква разлика помеѓу да биде спасител девојка или или или, или, маш, или маш, ги имам истите напори, ги имам истите вежби, ги правим истите физички вежби, така да нема, нема потреба од никаква дискриминација. Обуката во рамки на курсот трае 3 дена по 10 часа дневно. Покрај вежбите и активностите на плажа, кандидатите посетуваат и теоретска настава. 46 палми ке се засадат на повеќе локации низ Велес. Засадувањето се врши според стручни проценки во однос на климатските услови и близината на вода. Граѓаните задоволни што палмите дополнително ќе го разубават градот. Велес важи за еден од поубавите градови, токму поради изобилството од зелени површини и постојаното вложување во хортикултурата. 46 палми се засадат низ Велес. Дел в денеска беа засадени во дворот на гимназијата и Младинскиот парк. Ке се постават нови садници и во паркот ке градската куќа и на кружниот тек на влезот од градот. Дополнително ќе бидат одбрани уште неколку локации каде засадувањето ќе биде изводливо. Локациите се избираат од стручни лица кои на терен ја вршеле проценката за засадувањето на палмите во однос на климатските услови и близината на вода. Веле се град кој изобилува со зелени површини, а со ова дополнително ќе се збогати неговото хортикултурно уредување. Идејата е убава, се што се прави е убаво. Сигурно ќе биде поубав градот, соснев, и кога би вложиле сите, секој кој би убаво. И најво да се вложи и да се гради. Ќе се разуба нормално. Се што се прави се разубава Зеленилото добро да е, би требало. Би требало. Ја би одобрил. Предвидено е да се постави и посебен систем за наводнување на палмите. За садувањето се врши според соодветна процедура на одредена длабочина и со посебен вид на заштита, кој ќе спречи нивно премрзнување за време на зимскиот период. За нивно одржување ќе бидат задолжени јавното претпријатие Дервен шумското стопанство Бабуна и општина Велес. Садниците палми се дел од проектот на македонски шуми. До сега палми беа засадени и во Охрид, Струга и Дојран. Синоќе во новата театарска зграда Јордан Хаджи Константинов Джинот беше промовирана книгата Пулсот и времето на авторката Ано Јовковска во склоп на караванот на дебати Пулсот на обшеството. Присутните велеше имаа можност да учествуваат во дебатата со своји размислувања и да дискутираат со гостите, кои воедно се делот книгата на Јовковска. Промоција на книгата Пулсот и времето на авторката Ана Јовковска и караван на дебати вчера вечер пред Велешани. За прв пат по Скопје се случува ваков настан. Присутните имаа можност да учествуваат и да дебатираат на различни теми од обштествениот живот. Книгата представува селекција на 50 од 500 ТВ интервјуа кои авторката ги реализираше во проектот Пулс на телевизија Алфа. Низ ова книжевно дело, Јовковска прави ви секција на македонската интелектуална мисла, расветлувајќи прашања од интердисциплинарен карактер и анализирајќи ги социокултурните феномени на денешнината, како културен документ на едно време. Па книгата Пулсот и времето се обидува да направи пркос на заборавот на времето и она што е важна некаква референца во ова наше општество, важни мислители, творечки луѓе, писатели, актери, дипломати, политичари да ги стави на хартија од 500 страни и да биде некаков културен документ на едно време. Целта на овој проект е промовирање на културата на дебата надвор од медиумските рамки, зголемување на јавната свест за важните социокултурни феномени на денешнината. Синоличка Трпковска, Васил Зафирчев и Владимир Мартиновски. Се дел од соговорниците во интервјуата кои се дел од книгата, но беа дел и од синоќашната дебата. Бидејќи сме во некое време во кое многу малку не има на медиумите, а Ана беше еден особено впечатлив лик. Јас бев често пати гостин, ја имам таа чест да се најдам и во нејзината книга по соти времето и оваа вечер, освен што ќе промовираме нејзината книга, како нејзини обажавателе, нели? ќе позборуваме за некои теми од секој дневијето. Јас два пати сум гостувал во, во незинете авторски проекти, меѓутоа сум застапен со едно интервју во рамките на, на книгата. Интересно е што книгата, иако отвара многу прашања и содржи многу лични одговори на гостите кои се поместени во изборот на, на соговорници, во книгата сепак даваат, даваат многу одговори на прашања за читателот. Промоцијата на книгата и караванот на дебати се дел од манифестацијата Велес град на културата за 2015 година. Следуваат вестите од Македонија. Алоис Петерле денеска е во посета на Македонија. Грантови за 16 иновативни компании. На граничниот премин Табановце спречен шверц на хероин. Од јуни апликации за рурален развој. 16 стартап и спинов компанији ќе добијат вкупно 450.000 евра од Фондот за иновации и технолошки развој. Од Фондот информираат дека на повикот за додолување средства биле доставени 78 проекти. Од нив 34 поминале во наредната фаза на еволуација, а 16 се избрани за финансирање. Половина од избраните проекти за финансирање се од информатичките области, а останатите се од различни сфери. Буџетот за следниот јавен повек ќе изнесува 1 милион 700 милијади евра. Председателот на владата на Република Македонија Никола Груевски денеска оствари средба со копредседавачот на Мешовитиот парламентарен комитет на Република Македонија и Европската Унија, Алоис Петерле. На средбата со говорниците разговарале за интеграцијските процеси на Република Македонија, реформите кои се реализираат во повеќе обштествени сфери и исполнувањето на мерките согласно планот за напредок и членство на државата во Европската Унија и НАТО, како темел на определба на Република Македонија средбата, како што се наведува во соопштението, биле разменети мислиња за актуелната политичка ситуација во државата, при што премиерот Груевски ја истакнал важноста и се заблагодари на активната подршка и иницијативност и на мешовитиот парламентарен комитет и на Европската унија за надминување на политичката криза. Над 200 грама херуин заплени полицијата на граничниот премијин Табановце. Херуинот бил наменет за наркопазарот во западноевропските земји. Преку Македонија се обидала да го пренесе бугарска државјанка. Другата била скриена во патна торба во две полиетиленски пакувања. Истата е одземена и предадена во одделот за криминалистичко технички испитување и вештачање при Министерството за внатрешни работи. По извршеното вештачење, утврдено е дека се работи за херуин со вкупна тежина од 203,42 грама. По целосното расчистување и документирање на случајот од страна на МВР на Република Македонија до основното јавно обвинителство Куманово ке биде поднесена кривична пријава против лицето за сторено кривично дело. Од јуни оваа година барањата за финансиска подршка по мерките од програмата за финансиска подршка на руралниот развој ќе можат да се доставуваат по електронски пат, соопшти агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој. За таа цел агенцијата ги известува сите странки кои во иднина планираат да достават барања за финансиска подршка по програмата за финансиска подршка на руралниот развој навремено и целосно да ги ажурираат сите податоци за земјоделските стопанства запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Ажурирањето на податоците може да се изврши во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство каде е регистрирано земјоделското стопанство. Бројот на жртвите од топлотниот бран во Индија се повеќе се зголемува. Елементарни непогоди во Аляска и Јапонија. Грција нема да има пристап до средствата на Меѓународниот монетарен фонд, ако не ги врати долговите. Грција нема да има пристап до средства на Меѓународниот монетарен фонд, доколку го стори тоа што го најави, односно доколку не му го исплати долгот на фондот, предупреди неговиот подпарол Вилијам Мари. Тој нагласи дека секоја земја која не ги почитува своите обврски кон ММФ се става во ситуација да доцни со исплатите и при тоа нема пристап до финансиите на фондот. Мари додаде дека преговорите со Грција продолжуваат, но ти останува уште многу работа до постигнување на конечна спогодба. Екстремно топлиот бран што е зафати Индија минатата недела, се температури до 48 степени, а најдобар показател за тоа колку е топло покажуваат фотографиите и видеата на кои се прикажани улиците во Њуделхи на кои асфалтот се топи. За еден месец, како последица на топлотниот бран, во Индија починаа 1412 лица широм земјата прогласана прогласена вонредна состојба. Болниците се преполни со жртви на дехидрација, а ситуацијата да биде уште полоша. Десетици илјади лица се погодени со рестрикции на електрична енергија поради преоптовареност на системот. Вулканот на планината Шиндаке на малиот остров Кучино е Рабу Джима, денес неочекувано е руптирал. Се кренал столб црн чат висок 9000 метри. Јапонската метеоролошка агенција Прогласила петти степен на тревога, највисока на таа скала во областа. Нема информации дали некој од 150 жители на островот е повреден. Островот Кучино е джима се наоѓа на 160 км јужно од нуклеарната централа Сендай на островот Кјушо. Истата во моментов е затворена поради безбедносните процедури воведени по катастрофата во нуклеарката Даичи во Фукушима во 2011 година. Земја со интензитет од 6,8 степени според Рихтеровата скала е погоди денес Ајаска. Епицентарот на земјотресот бил во југозападниот дел на Аляска на 110 км од Угашик, на длабочина од 33 км. Нема опасност од појава на цунами на ова подрачје. За сега нема информации за евентуални жртви или за причината материјална штета. Со над 100 вулкани и вулкански полиња, Алјаска е сеизмички активно подрачје на кое земјотресите се честа појава. Најсилен земјотрес со интензитет од 6,5 степени ја погоди оваа област на 29. октомври 1968 година во околината на реката Јукон. викендов во Келн, Германија, ке се одржи Final Four турнирот од Лигата на Шампионите, каде силите во полуфиналето ќе ги одмерат екипите на Барселона со Киелце и Кил со Веспре. Кира Лазаров се најде во изборот на All тимот на годинешната сезона на Лигата на Шампионите. За ове и останатите вести од домашниот спорт во продолжение. Кирил Лазаров, ракометарот на Барселона, се најде волстар тимот на сезоната од Лигата на Шампионите. Македонскиот репрезентативец во најдобриот европски тим ја завзеде позицијата на која игра стандардно како десен бек. Играчот на Вардар Алекс Душебаев е прогласен за најдобар млад играч, а неговиот татко Талан Душебаев од Киелце е добитник на признанието најдобар тренер. За најдобар одбрамен играч е прогласен Рене Тофт Хансен од Кил. Од тимот на сезоната се уште Лево Крило Уве Ген Шаймер, Райн Некар Ловен, Левбек Никола Карабатич од Барселона, Среденбек Микел Хансен од Пари Сен-Жермен, Десно Крило Виктор Томас од Барселона, Пике Ренато Сулин, Веспрем и како најдобар голман Роналд Миклер од Веспрем. Во изборот учествувале околу 44.000 гласачи кои својот глас го на страницата од Европската ракометна федерација. Селекторот на македонската фудбалска репрезентација Љубинко Друловиќ го објави списокот на играчи за надпреварот против селекцијата на Словачка на 14 јуни со почеток во 20 часот и 45 минути. Македонија ќе одигра надпреварот квалификациите за европското првенство со оваа првопласирана репрезентација, па од фудбалската федерација на Македонија најавија дека за овој надпревар се подготвени да го дадат својот максимум. Подготовките на нашите репрезентативци започнуваат на 5 јуни во Скопје, за веќе на 11 да патуваат во Жилина. Селекторот ги објави минијата на тројцата дебитанти во нашиот состав, а тоа се голманите Гачевски Филип и Димитриевски Столе, како и дефанзивецот Леонард Джута. Друловиќ истакна дека разговарал со Горан Пандев за негово евентуално враќање, но бил известен дека засега Пандев не е подготвен психолошки и физички за да одговори на барањата на репрезентацијата. По пет одиграни средби, Македонија се наоѓа на петата позиција во групата Ц. Македонскиот ракометен репрезентативе Цацо Јоновски по завршувањето на настапите во Шпанската Асобал Лига и разделбата со клубот Лариоха ја пронеде својата нова дестинација за следната сезона. Тимот на Бергишер од Бундес Лигата ќе биде новиот клуб за специјалистот во одбраната. Станува збор за екипа која во германскиот шампионат издвојува обстанок за следната сезона и за која настапуваат квалитетни играчи од повеќе различни земји, а оваа сезона победи на Дривали, како што се Фленсбург и Некар Левен. Јоноски играше за Металург, откаде по финансиската криза замина за Шпанија, каде настапуваше една година. Футболската легенда на Ливерпул. Кариерата ќе ја продолжи во Лос-Анджелес Галакси. Викендов се одржува шестата мотограм при трка во Италија. Викендов на програмата е шестиот Файнал Форт турнир во Лигата на Шампионите, кој ќе се одржи во Келн, Германија првиот полуфинален надпревар помеѓу екипите на Барселона и Киелце е со почеток во 15 часот и 15 минути, додека вториот Файнал 4 надпревар започнува во 18 часот помеѓу Киел и Веспрем. За прв пат од историјата ново овој завршен турнир од наелитното ракометно надпреварување на стариот континент ќе се сретнат најдобрите екипи од 4 различни земји – Шпанија, Полска, Германија и Унгарија – Екипата на Барселона е главниот фаворит за освојување на титулата, а екипата на Таланд Душебаев кој го предводи полскиот Килце и го победи Вардар ќе биде главната пречка на каталонците. Најдобриот македонски ракометар Кирил Лазаров кој настапува за Барселона веќе четврти пат се најде во полуфиналето од овој шампионат и ќе се обиде да ја освои шампионската титула откако лани Барселона беше поразена од Фленсбург. Вториот дуел меѓу Кил и Веспрем ќе го судат македонските арбитри Ѓорги Начевски и Славен Николов, кои му денесоа среќа на Веспрем на F4 турнирот од Сеха Лигата. Легендарниот Стивен Джерард, кој долги години настапуваше за англискиот прволигаш Ливерпул, на 11. јули ќе дебитира во дресот на Лос Анджелес Галакси против екипата на Клуб Америка од Мексико. Овој надпревар ќе биде одржан во рамките на меѓународниот куп на шампиони, а Брус Арена, првиот човек на Галакси, истакна дека со нетрпение го очекуваат да настапи во нивниот тим. Джерард моментално се наоѓа со соиграчите од Ливерпул на годишен одмор, а веќе на 8. јули ќе заигра во американската лига. Овој викенд на легендарната патека Муджело во Тоскана, Италија, ќе се одржи шестата трка од Мото Гранд при шампионатот. Минатата година нова стаза славеше Маркес, а оваа година ќе се очекува доминација на Роси како доматин, а не треба да се исклучат и Лоренцо кој има две последователни победи, како и повредениот Педросе и возачите на Дукати, италијаните Довициозо и Јаноне. Трката во Муджело од секогаш носела возбудување и низвезност до самиот крај. Времето денеска беше сончево со мала до умерена локална облачност и со умерен повремено засилен ветер. Во продолжение да ја погледнеме временската прогноза за обштините од Вардарскиот регион. Ова беше се за денеска. Благодарам на вашето внимание. Останете и понатаму со програмата на К1 телевизија.